Почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно ново издание на емисијава на тема и денес сме во добро расположение, а и верувам дека и вие исто така, а и верувам дека сте љубопитни кој е мојот денешен гостин. Денес се свртуваме страницата и ќе зборуваме малку повеќе за музиката. Музиката е нашето секојдневие, со неа заспиваме и се будиме. А мој денешен гостин е Димитар Симонов од музичкиот Blue Band. Здраво и како си? Здраво, супер. Во добро расположение со телевизија К+. Ти благодарам. Димитар, твоите членови од музичкиот бенд поради оправдани причини не можеа да присуствуваат на нашето гостување, па еве им потуваме поздрав и се надеваме во следна прилика сите заедно ќе се собереме да помобетеме. Значи, поздрав до членовите на Blue Band, до моите колеги. Во наредна прилика секако емисијата ќе биде со сите членови на Blue Band. Така. Хајде на самиот почеток, колку членови број Blue Band и како дојдовте до идејата да го формирате овој бенд? Па вака, значи Blue Band број 5 членови. Има гитара, јас на тапани, а вокал тоа е Диме Георгиев, гитара Горан Тонев, Бојан Амповски клавијатура и Зоки Грбич исто така бас клавијатура. Така. Интересот кон музиката кога се појави, од кога откри дека сакаш да се занимаваш токму со оваа професија? Па тоа се појави пред 4 до 5 години. Значи, едноставно љубовта кон музиката ме исполнува и до ден денес се занимавам со тоа и во иднина би продолжил да се занимавам со тоа. Така, хајде да зборуваме малку за твојот почеток и да го вратиме времето на назад. Каде започна прво да настапуваш? Па, прво започнав со рок бенд, значи формиравме јас и гитаристот рок бенд, па така почнавме да функционираме по некои хуманитарни концерти, по некои настапи и така со тек на времето. Развивме контакти некои и дојде до идеја за формирање на овој бенд. Така. Рече дека пет члена број овој бенд, секој има свое различно мислење, карактеристики. Како се справувате со сето тоа? Па видите вака, ние сме блиски вака во карактер, значи сите сме со иста замисла, со иста цел и бендот едноставно е направен. А како треба да функционира еден бенд? Па, ние почнавме да функционираме на како секој бенд, значи. А како функционира еден бенд? Како треба да функционира? Па, видете вака, значи еден бенд функционира со самото тоа, значи се прават проби, се договараат настапи, значи тоа е тоа. Така, колку време ви одзимаат пробите? Зависи, нашите проби траат по 3-4 часа, а може и да траат и до 5-6 часови. Така, каде најчесто настапувате? Кои се места каде што другите можат да ве слушаат? Па, скоро по сите градови во Република Македонија. Така, а Димитар, дали имате авторски песни и дали сте во план за тоа? Па видите вака, значи авторско планираме до година како првенче, како сингл да извадеме нешто од Blue Band, да биде со некои модерни и карактеристични музички форми, значи да биде квалитетно нешто. Онака како што вие го посакувате. Како што ние го посакуваме, да. Вие предишно снимате кавери, колку е тешко да се постигне сето тоа, која е вашата подршка? Кој стои зад вас? Па зад нас стоеме самите ние. Значи, сами се бореме. Каверите со добра организација и со добро и квалитетно аудио и видео. Значи, да го поздравам Јордан Манов, кој стои за сето тоа. Значи, извадивме сега два кавери од нашиот прв проект и сме многу задоволни од тоа како е сработено и со наша организација. Значи, кога уживаш во нешто, не е тешко. Со
со голема упорност може се да се постигне. Така е. А како што спомнавме, од неодамна излезе нов кавер од нашиот непреболен Тоша Проевски од неговата песна Lady во изведба на вас. А како поминавте и каде го снимавте? Па македонската икона, значи нашиот ангел Тоша Проевски, во чест на него ја снимавме неговата песна, ја преработивме Lady. Значи каверот е снимен во халата во бившата Македонка и супер, значи има пофалди, има од некои критики, значи сте како продолжувате напред. Така. А Димитар, дали се согласуваш на гледачите да ја возможема да го слушнат вашиот нов кавер, Тоша Проевски Lady, во чест на нашиот ангел, како што и ти сами откажа, па да уживаат нашите гледачи? Секако. Почитувани гледачи, еве во продолжение, слушнете го новиот кавер на музичкиот Blue Band. Почитувани
Уважени гледачи, еве на повторно назад. Ја се надевам дека уживавте во прекрасниот кавер на музичкиот Blue Band. Димитар, мене искрено на вистина многу ми се допадна. Јас ви посакувам многу успеси и понатаме уште нови вакви проекти. Но ајде кажи ми со време на каверот, дали имаше некоја случка и колку време се подготвувавте за ова? Па, значи, нашиот проект со кавери е почнет уште од март месец и доста долго се подготвувавме. Се задржавме малце на работа со аудиото, па потоа целата организација за спотовите, за видеото. И цело време... Во снимање, но сепак на крајот успешно излезе се. Сепак ние сме задоволни од тоа што го извадиме. Така. И... Кои се впечатоците после снимањето на овој кавер? Има многу добри впечатоци, значи позитивни критики. Позитивни критики, да. Имаме позитивни критики од сите што ќе го видат каверот. Ете сега излезе и нашиот втор кавер од проектот. Можат гледачите и подоцни да го слушнат. Подоцна ќе откриеме зашто станува спор. Да не откриеме. Премногу. Димитар, дали веруваш во сништа и што е она кој што сакаш и посакуваш да ти се исполни? Па верувам во сништа, што сакам да ми се исполни. Па не знам, да бидам успешен во тоа што го работам, да има публика што ќе доаѓа за нашите песни, што ќе ужива со нашите песни, тоа е сонот на секој музичар. Така, а кои се вашите идни планови, што планира музичкиот Blue Band? Нашите идни планови се до крајот на годината планираме уште два проекта со кавери. Значи, првиот, мислам, вториот, некаде проект ќе излезе октомври, а третиот проект со кавери ќе излезе декември месец, тука јануари. Другата година планираме авторско, како што кажав на самиот почеток, па здравје и албум. Така, значи ве очекува напорна работа. Напорна работа, ама како што кажав и претходно, со самата љубов спрема тоа што го работиме и со самата желба, ништо не е напорно. Точно така, се согласувам со тебе. Еве сега лето, летен период, време за уживање, плажа. Па дали имате некои планови во врска со летниот период или ќе го поминете работно? Летниот период ќе го поминеме работно. Значи нема ново опуштање. Плановите за летниот период ни се да се спремаме за идниот проект, за вториот проект со кавери, да ги одбереме песните, да се спремаме и целата таа организација како за првиот проект. И нема. Така. Одите само напред и ја ние секако очекуваме нови песни, секако се разбира и авторски од вас. Како што спомнавме, Димитар, ви имате и нов кавер кој што излезе пред неколку дена, ако не се лажам, така? Да, да. Пред два дена е излезен каверот. Значи, тоа е кавер, песна, преработка од мегазвездата, ветеранот на балканските простори, Здравко Чолич, со, значи, преработивме песна Гори ватра со многу успешен спот за каверот и се надеваме сега во идниот период на позитивни критики. Тоа секако. Ајде малку повеќе детали, каде го снимавте и секако како поминавте за време на ова снимање? Значи, исто спотот е снимен во халата на бивша Македонка, фабриката во Штип. Интересно поминавме, бидејќи имаше огнови, значи буриња со оган, па некои пиротехнички реквизити и со самото тоа емоцијата и адреналинот во текот на снимањето нешто неописливо. Си го прави своето. Си го прави своето, да, така.
Димитар, ја сакам да ти се заблагодарам за одвоеното време. Навистина прекрасно поминавме. А јас се надевам дека и нашите гледачи уживаа заедно со нас, како што и се договоривме. Ќе ги поздравиме нашите гледачи со новиот ваш кавер Гори Ватра. А но секако, дали имаш некоја порака до нашите гледачи? Како прво, фала за поканата што ме викнавте да учествувам во вашата емисија. На гледачите ќе ги порачам да слушаат квалитетна и добра музика во овие летни периоди. Ти благодарам и ти посакувам незаборавно лето и уште многу вакви кавери, но исто така очекуваме ги авторските песни. Фала. Почитувани гледачи, ова беше се од денешното издание на емисијава на тема. Јас се надевам дека успеавме со Димитар да го задржиме вашето внимание, а во продолжение следува нашиот поздрав до вас, односно Гори Ватра, уживајте. Дожи сад, реци.